за да им се дарува благодат за избавување, дарува благословување, преку силата, дејствието и исцелувањето на Свети Дух да се помолиме на Господа, за да биде сатаната скоро уништен под нашите нозе и да биде разорена секоја лукава намера противно насочена, да се помолиме на Господа, за да не избави Господ Бог од секов напад и искушение на противникот и да не направи достојни заветените блага, да се помолиме на Господа, за да се просветиме со светлината на познанието и благочестието, преку слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа, Господ Бог да испрати благословување Јорданово и да ги освети овие води, да се помолиме на Господа, за да биде оваа вода дар за осветување и избавување на од гревови, за исцеление на душата и телото и за секоја особена полза, да се помолиме на Господа, за да биде оваа вода противодателна во вечен живот, да се помолиме на Господа, за да се покаже како прогонување на секов напад од видливи и невидливи непријатели, да се помолиме на Господа. Од светлината кој си дошол во светот за да го посветиш, озари ја нашата мисла со Твојот Свет Дух и прими ја нас, кои Ти пренесуваме слава и благодарност за Твоите чудни и големи дела, што во последните векови си ги проявил преку Твојата спасителна промисла, облекувајќи се во нашата немоќна и понижена природа и слезе во човечки изглед, Цару на сите. И уште Ти си примел да бидеш крстен од човечка рака, посветувајќи ја безгрешен водата, да ни отвориш пат кон преродба со вода и дух и да не упатиш кон првобитната слобода. Празнувајќи го споменот на оваа божествена тајна, Ти се молиме, Човеколюбче, прости ни нас, Твоите недостојни чеда, според Твоето божествено ветување со чиста вода, дар на Твоето милосрдие, па просбата што ние грешните ја направивме над оваа вода, да биде по Твојата благост благопријатна. А Духот во вид на голаб го потврдуваше зборот: Христе Боже, кој си се јавил и светот си го просветил, слава Ти. Во Јордане крещајуќ ся Тебе, Господи, Троичествое јави ся поклонение. Родителево глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуја. И Дух во виде голубине извествоваше словесе утврдение: Јавен ся, Христе Боже, и мир просвеще, слава Тебе. Кога се крштеваше Ти, Господи, во Јордан, се покажа поклонението на Света Троица. Зашто гласот на родителот, на Отецот, сведочеше за Тебе, именувајќи Те возлюбен Син. А Духот во вид на голаб го потврдуваше зборот: Христе Боже, кој си се јавил и светот си го просветил, слава Ти. Извествоваше словесе утврдение: Јавен ся, Христе Боже, и мир просвеще, слава Ти. Во Јордане крещајуќ ся Тебе, Господи, Троичествое јави ся поклонение. Свидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя.